Die Katte, Tolo. Pass auf. Pass auf, pass auf, pass auf. Attention, Spatimo. Ja. Nee. Komm, calm. Calm. Така, како што може да видите, различни јазици, еден гол и црвен картон за национализмот и рацизмот на фудбалските терени. Но оваа тема Татјана Поленџовска со незиниот соговорник се наоѓаат непосредно овде на нашето студио, а тоа е спортската арена Филип Тори. Тања, добро утро уште еднаш. Добро утро, Анита, поздрав од нас. Второ вклучување во Ја сакам Македонија, овој пат од арената Филип Втори, во непосредна близина на Сител телевизија, меѓутоа не за да најавуваме фудбалски надпревар на нашата репрезентација, туку за да доделиме еден црвен картон на национализмот и расизмот надвор од фудбалот. И на оваа тема ќе поразговараме со Нелко Нелковски, кој што е мој денешен соговорник. Се случува ФАРЕ акциона недела против расизмот во фудбалот во Република Македонија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Ајде најпрво за сите оние кои што не сте информирани да објасниме што значи ФАРЕ. ФАРЕ е кратенка од фудбал против расизмот во Европа. Тоа е голема меѓународна европска мрежа во која членуваат 350 организации од цела Европа. ФАРЕ е официјален партнер на УЕФА на меѓународно ниво, додека на национално ниво Македонскиот центар за култура и развој е официјален партнер на Фудбалската федерација на Македонија. Инаку ФАРЕ постои веќе 15 години и основна цел е да ги анимира сите структури и вкупното јавно мислење против расизмот во фудбалот и сите видови на репресија, национализам, насилство на спортските терени, особено во фудбалот, а и во останатите спортови. ФАРЕ акциона недела против расизмот и национализмот во фудбалот. Кои се вашите активности во текот на таа недела? Да, ФАРЕ акционата недела е редовна активност што се случува секоја година во октомври, во крајот, значи на крајот на октомври, почетокот на ноември во цела Европа. Всушност, сите организации кои се дел од ФАРЕ мрежата организираат определени активности. Особено е важно да се потенцира социјалната димензија на овој феномен, односно дека фудбалот, освен официјалниот професионален фудбал, е еден феномен кој е интересен за многу луѓе. Децата го играат во училиште, се игра по улиците и тој околу себе собира определено внимание. Така да, преку концентрацијата на тоа внимание и искористување на позитивната енергија се анимира јавноста и се испраќаат позитивни пораки. Па, оваа година Македонскиот центар за култура и развој како национален ФАРЕ координатор во соработка со Фудбалската федерација на Македонија организира неколку важни сегменти. Денес во 11 часот имаме во градската кафана Пелистер една пресконференција каде што освен нас ќе бидат и останатите 10 представници од Македонија кои се дел од ФАРЕ. Потоа на оваа сабота и недела на сите првенствени надпревари во првата фудбалска лига ќе бидат покажани вакви црвени картони од сите учесници на кои пишува национализмот и расизмот надвор од фудбалот, ќе бидат покажани банери, а исто така имаме добиени од УЕФА и од ФАРЕ капитенски ленти заедно против расизмот за двата тима. Практично тоа е едно символично скренување на внимание за една перманентна годишна активност. Во овој сегмент, а се разбира и сите 10 останати членки организации кои се дел од ФАРЕ имаат своји помалечки активности. Така, господин Нелковски, фудбалот се смета за најпопуларен спорт, нели има една изрека главната споредна работа во светот. Па еве какво е вашето мислење во врска со тоа како влијае фудбалот на општеството? Да, значи фудбалот е извонредно важен феномен и од најважна споредна работа на последното светско фудбалско првенство премина во најважна важна работа затоа што финалето го гледаат 4 милиарди луѓе. Значи не постои ни еден феномен, ни една импозантна бројка. Значи ни една религија, ни еден политички настан, ниту олимпијадата кој успеал во еден момент во една топка да бидат вперени 8 милиарди очи. Така да, од тој аспект е извонредно важен и многу силен. Практично, ако победи фудбалската репрезентација, тоа директно и експлицитно влијае на среќата на луѓето, на нивниот љубовен живот, на нивната секојдневен мотив за работа. Исто така има еден многу важен феномен, а тоа е
идентификацијата. Значи луѓето се идентификуваат со победите на своите национални тимови и тоа е навистина една воредна среќа. Еве на арената сме овдека, минатиот пат кога победивме, 35.000 луѓе колективно доживеа катарза. Од тој аспект извонредна е важноста на фудбалот и треба да се користи за испраќање позитивни пораки. Затоа е најважно да победуваме, нели, и да се шири позитивната енергија, како што кажавте, бидејќи многу влие. Јас ви благодарам, овде мора да се одјавим бидејќи веќе е крајот на емисијата. Се разбира, благодарам многу. Ви благодарам и на Толку од двајцата. вклучување од арената Филип II.